Добре дојдовте во кол центарот на Македонски Телеком. Зашто ХД каналите се предвидени за оптика корисници. Ги пуштија уште многу одамна и за сите корисници, значи бесплатно да не се наплаќа за ХД канали за сите корисници, меѓутоа со тоа што не им даваат гаранција дека ќе ги гледаат, им кажуваат дека тие се за оптика канали, не се предвидени за бакар, сега што бакарна линија варира, нестабилна, појака, послаба и не држи многу. Меѓутоа, некои инсистираат тогаш и ги пуштија, добро, нека ги гледаат, меѓутоа не даваме гаранција дека ќе ги гледаат со сигурност како што треба. А за оптика корисници веќе линијата не е 8, 10, 14 мега, таа е минималната линија оптика е 40 мега. Од 40 па нагоре, 50, 60, 100 и така натаму. Зависи кој пакет ќе го одберат. Така да, на оптика може пет ресивера, за разлика од бакар два ресивера, пет ресивера. И пуштаат нови кабли, оптички кабли, пуштаат до краен корисник. Веќе цела Македонија тоа се изведува постепено, сега не дека порано, не дека покасно. Кај да и кај вас ќе дојде, меѓутоа кога? Значи, уште нема оптика. На оптика натаму, натаму, не знам, не знам до каде има стигнат. Дали и до автокоманда има стигнат. Не знам, стварно, само ќе ви излажам.